Сега ќе поведеме еден многу интересен разговор, затоа што не интересира буквално сите. Има нешто што не обединува сите. Сите сме потрошувачи, затоа што такво ни е општеството. И колку си ги знаеме потрошувачките права е добро прашање. Рече си секој се нашол во некоја ситуација да се почувствува можеби измамен или недоволно информиран за нешто што купува или со нешто што тргува, но не знаел каде и до колку и може да се пожали. Затоа мислам дека ќе ми бидат прво мене лично многу корисни овие информации, но се разбира сето ова го правиме за вас. Ја поканивме доктор Ана Пепелјуговска, која што е адвокат во адвокатско друштво Пепелјуговски. Добро утро и добар ден. Добро утро, Јована, благодарам за поканата. Ајде да почнеме со брендовите. Што тие ни гарантираат? Често, со оглед на тоа дека брендовите многу вложуваат во своите реклами, ветуваат нешта поради кои што треба да ги купиме производите и некако градиме доверба можеби во одредени брендови, од друга страна постојат многу луѓе кои што велат нели мене не ме интересираат воопшто брендовите. Што може да ни гарантира тоа лого, тој бренд? Што да очекуваме? Значи, првата и основна функција на брендовите е гарантната функција, односно дека тие стојат зад производите или услугите кои што ги произведуваат, продаваат или ги даваат. Во таа насока за потрошувачите е навистина многу значајно да се потпрат на било каков бренд. Значи, тоа не мора да е некој премиум бренд, тоа е нешто ексклузивно, туку нешто кое што гарантира од каде се набавени суровините, каде е производот произведен, како се дава услугата. Понатаму имаме слушано нели многу често дека одредени компании вклучуваат детска работна сила, не ги плаќаат доволно своите вработени и слично. Значи, за да се избегнат тие работи е потребно да се изгради одреден бренд, односно бренд кој што е одговорен и кој што ги на одговорен начин ги пласира своите производи и услуги на пазарот. Значи автоматски ако бираме бренд, пак ќе кажеме не најпрочуениот или оној што најмногу вложува во маркетинг, сме позаштитени на некој начин. Да. На некој начин позаштитени со тоа што пак ќе кажам, значи и тие брендови кои што се светски познати, некогаш им се случува да направат нешто што не е до крај во согласност со законот, меѓутоа тоа е многу помало и ризикот е многу помал отколку зад оние производи зад кои што не стои никој, ние не знаеме кој е нивното потекло и кој ги произведува. Така, и еве, дури ако сме од поревносните потрошувачи во самиот процес, па малку повеќе читаме декларации или пак се интересираме за она што го купуваме, повторно и во рамките на довербата кон некој бренд се појавуваат фалсификати. Како да ги препознаваме, дали во маркет или на пазар? Фалсификати има, секогаш имало и препоставувам дека ќе има, иако се надевам дека ќе има тенденција на намалување на овие фалсификати. Прв и наједноставен индикатор е цената на производот. Доколку одредени патики секаде чинат 6.000 денари, а вие сте нашле нешто слично кое што чини 1.000 денари, тогаш тоа е првиот индикатор дека овој производ можеби не е оригинален. Так. Но не е само тоа. Значи, фалсификуваните производи имаат исто така проблеми и во квалитетот, во изработката, имаат побледи бои, имаат одредени модификации на логото кое што одреден бренд го користи, бидејќи нормално оние кои што ги прават фалсификатите не можат да го направат тоа да биде така како тој што ги произведува производите кои што се оригинални. И така натаму. Исто така многу често производите кои што се фалсификат и дури и немаат трговски марки, односно немаат лого, а туку се само копија на нешто кое што некој познат производител го направил, меѓутоа без тие ознаки. Така. Ајде барем на што најмногу да се фокусираме кога станува збор за тоа да не завршиме со купен фалсификат. Дали кај кој тип на производи треба да бидеме поекстремно внимателни? Значи, сите производи кои што се фалсификат во себе носат одредени ризици. Во светот, американскиот и јапонскиот завод за индустријска, односно интелектуална сопственост, речиси секоја година прават кампањи каде што ги едуцираат потрошувачите што е последицата од купување на фалсификат производи и како тие може да штетат на самиот потрошувач. Исто така вакви едукативни сесии има и дури за најмладата публика, значи дури и за децата, бидејќи и тие
тие се изложени нели на истата таа дури и поголема опасност. Од праксата најголем проблем може да има со производи кои што се од фармацевската индустрија, значи лекови, понатаму козметика, електрични уреди или апарати и детските играчки. Секако. Сведоци сме во Европска Унија и дека меѓутоа и не само тамо, дека има одредени расправи за тоа што и како е со производите кои што се нарачуваат од Shine и од Temu, овие две кинески компании кои што се актуелни, мислам, и кај нас луѓето нарачуваат од тамо, и се поставува прашањето за производите кои што се нарачуваат од тамо, бидејќи тамо има не само некои работи кои што се навистина, кои што не може да доведат во опасност нечи живот, но има и работи кои што навистина може, доколку се несоодветно произведени или чувани или транспортирани на несоодветен начин, да доведат во опасност животот на луѓето, па затоа во Европска Унија сега се води една дебата дали треба да се забрани нарачувањето од овие платформи, бидејќи не може да се провери потеклото на производите кои што се пласираат таму. Да, тие се и самите платформи и трговски практично, тие не гарантираат ништо во однос на производството, нели, или на пласманот и така пласираат производ и ние го купуваме. Инаку видов дека веќе има козметика и тоа на сериозни брендови и се изненадив. Јас дури паднав во искушение да порачам нешто, да видам што е тој производ, затоа што не ми се верува дека за таа цена може да го добиеме оној производ кој што го плаќаме во одредени продавници 10 до 15 пати поскапо, да, повеќе, особено во делот на козметиката. Исто. Ете, јас се почувствував така, можеби ајде ќе го направиме овој тест со оглед на тоа дека на крајот на криштата го познаваме квалитетот, нели, на оригиналниот производ, но ти на почетокот на овој интервју ни кажа, внимавајте, цената е сериозен индикатор токму за тоа. Ајде сега кога сме кај храната, есен е, време на зимници, нели, и еден од најпрепознатливите производи кои што го пазариме или го купуваме е токму ајварот. Се водеа и дебати за тоа географско потекло, па чие, па заштита на географското потекло и така натаму. Што ни гарантира во тој дел? На што да внимаваме, што да гледаме и што од ознаките ни кажува што? Да, значи дебатата за ајварот е секогаш интересна, особено во есен, меѓутоа не е само ајварот, има и други производи кои што имаат одредени географски ознаки или ознаки на потекло. По самата дефиниција, географската ознака всушност се означува тоа од каде потекнуваат производите и е врзана со одредено место. Значи постојат многу познати географски ознаки, како што е например регионот Шампањ во Франција, понатаму Парма за познатата пршута или пармезанот и слично. Во однос на ајварот, мислам дека таа тема е, да речам, исцрпена. Да, словенците ја имаат направено таа заштита, но тоа не значи дека кај нас не може да се произведува ајвар, дека не може да се извезува. Напротив, нашиот ајвар е присутен и во голем број на европски држави, дури и во Америка. Така да, но она што е битно во поглед на географските ознаки и ознаките на потекло е нашите стопанственици да почнат да ги заштитуваат на ваков начин, значи да бараат заштита на географски ознаки и ознаки на потекло. Ова особено е значајно во делот на винската индустрија, бидејќи Македонија е позната по виното, но и во останатите индустрии. Сметам дека треба да бидат малку поактивни, можеби дури на ниво на коморски здруженија, да се подигне свеста. Кај нас Министерството за земјоделие има одредена надлежност во тој дел. Има многу малку регистрирани географски ознаки за потекло, што навистина е штета, бидејќи имаме производи кои што би добиле уште повеќе на цена на европските и на светските пазари, доколку носат одредена таква одредница. Така. Па тука се наметнува една друга тема која ќе искористам да ја вметнам за околу таа интелектуална собственост. На кое ниво сме реално како општество? Како напредуваме за да увидиме што всушност значи да се заштити тоа што го добиваме прво како идеја, понатаму како производ, како бренд, како... Од аспект на легислативата, значи ние сме биле лидери во регионот во делот на интелектуална собственост, но за жал во последните години, 5 до 7 години, можеби и 10, заостануваме зад регионот. Реков за жал заради тоа што навистина сме имале добра стартна основа, едноставно требало тоа да се надградува.
Имаме национална стратегија која што веќе ќе истече рокот, а не е донесена. Имаме регулативи и директиви кои што не се прилагодени, значи не се транспонирани во нашето законодавство. Имаме исто така и треба да се модернизира и системот на пријавување, на заштита на тие права од интелектуална сопственост. Да не зборувам за вештачката интелигенција, онлайн трговијата доаѓа, така да соочени сме со многу предизвици, но сепак свеста на нашите компании за заштитата на интелектуалната сопственост е на задоволително ниво. Значи, нашите компании знаат што значи интелектуалната сопственост и вложуваат во незина заштита. И тоа е навистина добар тренд. Едноставно треба да им овозможиме на тие компании процесите да бидат многу поолеснети со прилагодување на законодавството, како што напоменав. Ете ги спомна новите токови, новите трендови, меѓу другото и социјалните мрежи. Има ли поплаки од страна на наши компании, брендови, фирми за злоупотреби? Има, но многу помалку отколку оние кои што се од странство, заради тоа што, да речам, поголемите наши компании си прават самите мониторинг и не дозволуваат на нашиот пазар да се пласираат нивни производи кои што се фалсификати. Имало во делот на козметиката, во делот на производство со облека, така да имало одредени случаи. Меѓутоа многу повеќе се пласираат фалсификувани производи кои што се на познати меѓународни компании од сите области, значи од сите индустрии. Така. Што ги советуваш ти конкретно македонските бизниси и на кој начин е најдобро да се ги заштитат? Што е тоа што треба да го направат оние кои не го направиле или немаат можеби доволно увид во сето тоа, бидејќи знам дека ова е твое поле на експертиза всушност, па затоа да искористиме и за тоа да ни кажеш. Значи, заштитата на правата од интелектуална сопственост не е само поднесување на пријава пред Државниот завод за индустријска сопственост или во делот на авторското право и сродните права, други постапки кои што може да се водат. Треба да се направи една стратегија за тоа како компанијата сака одреден свој производ да го развива, на кој начин и после тоа се оди значи со соодветна заштита на правата од интелектуална сопственост. Доколку доаѓа втор производ, трет производ, доколку се прошируваат пазарите, значи тоа е се зависи од тоа која е целта на одредена компанија. Но секако наједноставно е да се поднесе пријава за заштита на право од индустријска сопственост кај нас, па понатаму да се гради над тоа. Во секој случај не советувам да се чека производот да стане популарен, па после тоа да се мислиме за правата од интелектуална сопственост. Во светот, кога станува збор за интелектуалната сопственост, тоа е првиот чекор. Гледаме и на стриминг платформиве, оние стартапи, компании кои што започнуваат во гаража, нели така натаму. Значи сите тие прво нешто што кажуваате, чекајте како да се заштитиме, како да ги заштитиме правата, некој да не ни го украде производот, тоа е всушност заштитата на интелектуалната сопственост и тоа е правилниот начин како треба да се постапува. Од друга страна, сведочиме и за поинакви приказни, нели они обратните, во рамките на кој повели слободно написа вода, ако сакаш, каде што некоја идеја била украдена, нели одземена, бил платен само $1 за нешто што понатаму прави не знам колку пари, конкретно за еден спортски бренд беше за авторката на знакот, нели, на истиот, и тоа се тие случаи поради кои што не треба, нели, да се одолговлекува со тоа. Ајде да се вратиме на потрошувачот. Потрошувачите не гледаат и трговците кои што често имаат нечесни, нели, практики, кои не би сакале да се случуваат, затоа и го правиме овој разговор. Што ако купиме нешто и веднаш ни се расипе или не е во рамките на нашите очекувања, она што не било ветено дека ќе го добиеме, каде да се пожали? Значи, како што кажа за нечесните практики, имаме од неодамна и регулатива која што ги санкционира тие нечесни практики и таа навистина се спроведува во пракса. Потрошувачите имаат опција, значи да пријават секоја нерегуларност во Државниот пазарен инспекторат. Дури и на секоја продавница кога ќе влезете, ќе видите од десно од лево стои еден стикер Државен пазарен инспекторат, телефонскиот број, но треба да бидат упорни. Голем број од потрошувачите се обраќаат и во Организацијата за потрошувачи, меѓутоа тоа не е државна институција. Значи тоа е навладина организација, да речам, на таков начин. Она тело кое што е надлежно е пазарниот инспекторат и таму треба да се напише што се случило, како се случило, доколку трговецот одбива производот да го замени или да постапи согласно законот, да даде заменски производ, да ги рефундира парите и слично.
Да, но не често тие имаат гаранција никако како да е се оставено, на чувствувам на волја, добра волја на трговецот и на тоа колку сака да му биде задоволен. Или пак можеби не знаеме, можеби. Па и тоа, но јас го имам истото чувство како тебе и дури ми се случило да речеме за ист вид на производ во две различни места да има две различни гаранции. Да. Доста се чудни тие работи. Пак ќе кажам, значи во овој дел имаме регулатива, но треба и на терен да се излезе да се направи еден мониторинг на ситуацијата и да се дадат одредени објаснувања. Многу е интересно во овој дел во Законот за нефер трговски практики, Министерството за економија имаше прашања и одговори. Имаше навистина многу корисни одговори. Можеби треба и во делот за потрошувачите да се размисли, да се оди на таков начин со поедноставни насоки за да може секој да знае каде да се ги бара правата. Затоа што верувам дека и многу институции добиваат поплаки кои што не се за нив и ќе речат сега јас со ова треба да се занимавам. Наместо тоа можеме да го поедноставиме процесот и да кажеме кој каде треба за што да се пожали и кој му се правата. Да, тоа би користело и би било на општо добро, нели, на сечи е добро. Ајде за крај за онлайн купувањето, зема замав, многу мина се скептични, колку се безбедни, што купуваат, дали средствата од картичката им се безбедни, други пак на големо веќе си пазарот тргуваат и ги чувствуваат бенефитите. Колку се ефикасни постапките за решавање на мислам како е таму, да? Каква ни е сликата таму? Значи онлайн трговијата зема замав и кај нас. Еве баш слушав пред некој ден Асоциацијата за е-трговија нели ќе има годишна конференција. Имаме убава статистика, одиме напред во делот на онлайн шопингот. Верувам дека трговците кои што ги пласираат производите онлайн и овие платформи, кај нас поголемите платформи, спаѓаат во групата на верификувани трговци и се проверува од каде доаѓаат тие производи. Значи, спротивно на она што го реков нели со Тему и Шајн, исто така и во светот големите платформи за е-трговија како Амазон, eBay и слично имаат своји алгоритми по кои што препознаваат дури ако некој сака да пласира фалсификат производи на нивните платформи, а веќе има и случаи за таа работа. Кај нас се уште не. Верувам дека онлайн трговијата е иднината, значи колку ние да бидеме скептични или да не бидеме скептични во тој поглед, но нема потреба од паники, особено што податоците од картичките се заштитени, секогаш нели ви праќаат и код на SMS кога купувате онлайн, исто така Касис ја гарантира безбедноста на плаќањата и дури ако нешто се случи може да се јавите во банка и да кажете извинете, јас тоа не сум го направил и таму има механизам како се постапува. Мислам дека онлайн просторот ќе треба да се регулира. Еве гледаме Агенцијата за електронски комуникации донесе нешто во делот на инфлуенсерите. Сега да видиме дали ќе одиме во делот на онлайн и на делот на онлайн трговијата. Би било интересно да се гледа како ќе се развива ова поле, затоа што мора да бидеме во чекор со светските трендови, особено што може да почнат кај нас да испорачуваат и други платформи, не само овие кои што се Тему и Шајн, туку и други кои што постојат како што ги споменав Амазон, eBay и слично. Така. Но веројатно и во целиот тој процес се уште ни е и ќе ни биде потребна едукација, нели? Дефинитивно. Затоа што може би едноставно за тебе како адвокат да ги прочиташ сите најбитни работи кога сме кај онлайн купувањето, но верувам дека многу други од потрошувачите воопшто не ги ни читаат условите кои што се веќе наведени таму за враќање на робата, роковите, во кои услови имате гаранција, рефундација на средства, во кој период, така што едукацијата верувам дека е важна. Да, и треба да се прочита, значи во секој случај да се види затоа што да не биде после работата знаете што мене ме измами тој и тој. Ако тој си напишал така како што е наведено во општите услови, тогаш не ве измамил, туку едноставно вие сте се согласиле со тоа колку тоа и да е нечесно што му го направило од другата страна. Така е одправен аспект. Затоа ни треба едукација и затоа и те поканивме и многу благодариме што беше со нас ова утро. Благодарам и на вас.